Страста кон поезијата понекогаш е тешко да се разбере, но не треба да се заборави во која мера поезијата е ангажирана со човековата екзистенција, прашањата врзани за екзилот и смислата на постоењето, вели полскиот поет Адам Загајевски, годинашен добитник на Златниот венец. Мислам дека поезијата цело време се обидува да одговори на загадката за човечкиот живот и да се одбрани соочувајќи се со варварите, да го зачува човечкото достоинство на различни начини. Има премногу нови варвари кои доаѓаат и излегуваат во јавност. Можете да ги наречете популисти, неофашисти, некогаш тоа се супер рекламни корпорации, издруженија и така натаму. Задача на поезијата е да се зачува дигнитетот на човечкиот живот. Годинашното издание на Струшките вечери на поезијата, исто како и претходните, ги разоткрива сите аспекти на разноликоста и важноста на нивниот диалог низ поезијата, додава Стефовски. Сите ние зборуваме за славење на разноликоста, а поезијата е токму веројатно најразнолика, не само другите јазици, туку и сите оние поети кои во рамките на собствените јазици на кои творат, создават своји автентични поетски диалекти. По официјалното отворање на манифестацијата, вечерва следува меѓународното поетско читање «Поетски меридијани». Годинашното 57-мо издание на Струшките вечери на поезијата ќе се одржува на различни локации на Струга и во неколку градови во државата. Фестивалот ќе заврши в недела со манифестацијата «Мостови» и врачување на наградите «Златен венец», «Браќа Миладиновци» и «Мостови на Струга».